Виница, Македонска Каменица и Штип се првите три општини што ќе користат средства од буџетот на Источнопланскиот регион за 2020 година. Парите се наменети за реализација на капитални проекти што се од интерес на граѓаните од спомнатите општини. Општина Виница доби средства за реконструкција на нивен објект во самото централно градско подрачје, општина Македонска Каменица за инфраструктура, а додека општина Штип за изработка и изградба на платформа. Во сите три проекти општините кофинансираат доста и тоа е значајно, бидејќи паралелно со тоа со здружени сили работиме да го подобриме квалитетот на животот на граѓаните. Центарот за развој на Источнопланскиот регион е ликвидна институција и 2019 година ја завршува со позитивен биланс, тврди раководителот Драгица Здравева. Оценувајќи ја годината што изминува како успешна, Здравева ја открива финансиската конструкција за наредната 2020 година. 183 милиони денари се капитални инвестиции, планирани, значи, проекти за 11 општини од Источниот плански регион, што претставува некаде 82% од вкупниот буџет на финансискиот план за 2020 година. Останатиот дел од 39 милиони денари се средства кои што се пренесени од сметката и подсметките на проекти од 2019 година. Буџетот на ИПАР е позициониран на 3,6 милиони евра или 223 милиони денари, сосем доволен за позитивно работење на Источниот плански регион, дополни првиот човек на оваа институција. Денеска на последната седница на ИПАР за оваа година разгледани и усвоени се 16 точки од делокругот на неговата работа.